Говорот, иако, значи, сѐ уште нема решение, еве, ве охрабрувам да трагате по решение, ама не сами, туку со научната, со стручната јавност, особено со невладиниот сектор од оваа област. Зошто го потенцирам ова? Зашто имаме ние една неформална коалиција, знаете, со О2, не хранат информации, посветени се, имаат огромно искуство и резултати и ќе ви дишеме, да знаете, постојано. Мислам дека е ова едно од најважните прашања и предупредувањето е да не се направи, да не се повтори грешката каква што беше со Годивје. Ако нешто е символ за убавина, не национална, не регионална, ако нешто е светско културно наследство, споменик на природата, споменик на културата, мислам дека заслужува внимание. Оти иначе да не останеме како Константин Миладинов, знаете, во она тъга за југ, да нема по што да тагуваме, бидејќи се уништува тој регион. И затоа час поскоро решение кое ќе биде засновано на наука, а не на политика. Благодарам. Благодарам, колеги пратеници, господине премиер, претставници на владата. Тука ја заклучувам 37-та седница на Собранието на Република.